Децата од најголемата група во клонот Звездички на детската градинка Павлина Велјанова од Кочани се вклучија во акцијата за пошумување, што е дел од кампањата на Локалната самоуправа за заштита и зачувување на животната средина. Со помош од вработени во комуналното предпријатие Водовод, кое ги обезбеди садниците, дечињата во дворот на градинката засадија млади стебла, а во акцијата се вклучија и градоначалникот на Кочани Никол Чујлиев и вработени во Обштинската администрација. Беше речено дека активноста е со цел да се потенцира значењето и улогата на пошумувањето и одржувањето на садниците за обезбедување чист воздух. Таа е корисна и за стекнување позитивни навики кај најмладите за заштита на животната средина. Тие ги засадуваат дрвцата кои ќе бидат нашата иднина, значи кои ќе ни овозможуваат чист воздух. Децата денес засадија 10 туи, 6 брези и едно дрвце гинко билбоа. Понатаму ќе се грижат за нив, ќе ги наводнуваат, ќе ги одржуваат, и ги повикувам сите, значи граѓани, да им помогнат во ова, значи да ни помагаат да ги чуваме, да ги зачуваме, да ги наводнуваме и да не ги уништуваме дрвцата. Да ги посадаме дрвата да имаме чист воздух. И да не се разболуваме. Дрвцата треба да ги садаме. Тоа ти треба да ги ставам со земја. Да биде чист воздух. Акцијата за засадување млади стебла е дел од проектот Еко градени во детските градинки. Тој во градинката Павлина Велјанова се реализира со подршка од програмата Erasmus Plus на Европската Унија, а преку кој децата практично се едуцираат за органско производство. Освен градинката од Кочани, во проектот се вклучени и детски установи од Хрватска и Бугарија.